Владата требаше да ги замрзне цените на репроматеријалите за да имаме поевтин зеленчук, а не да ги замрзнува продажните цени на доматите, краставиците и пиперките во период кога стасува сопственото производство на македонските земјоделци. Вака смета Драги Памуков од Здружението Кукла Градинар од Куклиш, според кого градинарите ќе мора зеленчукот да го предаваат под произведената цена. Сега веќе е задоцнет чекор. Ние си го ја уништуваме и последната фабрика која ја имаме со оваа тампон цени. Еве, еден процес на производство на домати е од 55 до 60 денари по кило производна цена. Државата си ја качи нивната плата, а нашата, ние земјоделците каде сме? За жал, за жал, ни ја сечат и онаа гранка каде што ние земјоделците седеме. Одлуката за замрзнување на цените на дел од зеленчукот е врз основа на пресметките за увоз, а не според производствените трошоци на македонскиот земјоделец, смета Памуков. Тој стравува дека замрзнати цени ќе има и следниот месец. Јас мислам дека државата ќе тури тампон цена и после 20 април. Овде имаме празници каде што имаме правомајски празници, имаме ѓурѓовденски празници, имаме матурски. Ќе ги пуште да бидат на слободна? Не, тоа ќе биде пак замрзнати цени и ни се уништува и нашето земјоделие, последната фабрика, со вакви тампон цени. Од утре свежите домати по пазарите и маркетите во земјава ќе се продаваат по цена максимум од 70 денари за килограм, крставиците 75, пиперките 90, и овие цени ќе важат до крајот на месецов.